Со поставени штандови во центарот на градот, Средното медицинско училиште во Тетово „Никола Штејн“ го одбележа својот патронен празник 7 април, Светскиот ден на здравјето. Секој штанд беше посветен на одделна насока која се изучува во ова училиште. Па така свој штанд имаа забните техничари, физиотерапевтите, фармацевтите и други. На граѓаните им се делеа совети за здравјето, а им се мереа и виталните параметри. Да, денеска 7 април, ден на здравјето. Ние решивме денеска, не као другите години, тука да го организираме со граѓаните. Као што гледате тука, учениците имаат од сите смерови донесени материјали што изработуваме, значи, преку годинава. И меѓувреме даваме тука, значи, као услуга на граѓаните за мерење на притисок, мерење на шеќер на крв и мерење на тежина, вака, и други услуги. Светскиот ден на здравјето, 7 април, се прославува секоја година, со што се одбележува денот на основањето на Светската здравствена организација. Светската здравствена организација во 1948 година на своето прво собрание одлучи 7 април да биде прогласен за Светски ден на здравјето, а од 1950 година денот се одбележува секоја година.